Благодарам, почитувана претседателке. Почитувана заменичке министерке, експресниот пат кој што го споменавте е предлог кој што е предлог проект, односно е проект на претходната влада, кој што беше започнат уште во владата на ВМРО-ДПМНЕ, и за среќа овој проект е продолжен и од владата на Социјалдемократскиот сојуз и градежните активности се во тек, но и тоа е добро што продолжи овој проект. Барем досега не слушнавме дека тука е промашена трасата и, како што кажав, градежните активности се во тек. Но патниот правец на кој што се однесува овој амандман не е за експресниот пат, туку е за патен правец кој што се однесува на село Голема Царцурија, кој што треба да се поврзе со селото Голеш. Значи, е сосема друг крај од Крива Паланка, станува збор за рурално место, кој што е од големо значење за жителите кои што живеат во овој крај, но и сите оние кои што гравитираат низ овој патен правец. Ова е предизборно ветување и на претходната влада, но е и предизборно ветување на Социјалдемократскиот сојуз. За жал, поради настанатите непредвидени околности, претходната влада не беше во ситуација да ја реализира програмата која што ја вети во предизборниот период, но еве сега Социјалдемократскиот сојуз е 3 години на власт и за овие 3 години овој амандман го предлагав и за буџет, и за ребаланс на буџет, и повторно сега го предлагам, но за жал не наидовте на разбирање и не одвоите средства за изградба на овој патен правец. Претпоставувам дека ќе остане уште едно од многуте нереализирани ветувања на Социјалдемократскиот сојуз.